Кои ќе речат: "Знаењето е сила, знаењето е моќ." Тоа така е стварно, ама зависи кој како ќе го речит и кој како ќе го сватит. Може и истата комбинација на зборови со блага недоверба. Знаењето сила, знаењето моќ. Или истото со доза на цинизам. Цинизам. Знаењето. Сила. Моќ, знаењето. Сите математички поими можат да добијат негативно значење. Брат, не се дружам со него појќе, жи ми се најмило, многу калкулират. Не само што калкулират, брат, туку е и непресметлив. Господе, како се намножија. Се намножија, се намножија. Е, зато ви викам да не се делите. Колку беше, бе, пи? 3,14? Во ова куќа пи не е 3,14. Овде пи е литар и пол, јасно? Остај го, море, брат, го видов. Со свои очи? Не, со две непознати. Брат, заеби, значи, јас не сум заинтересиран. Неќам да бидам дел од љубовен триаголник. Зошо, море, шо ти е? Заш сума сумарум, брат, кога ќе се зезнит работата во љубовен триаголник, се е ко во магичен круг. Господе Боже, од маљо со коцки играше, на крајот коцката го заеба. Страшно. Страшно. Да би Господ чувал. Тетрапак е едно од чудата на 20 век, а толку звучит навредливо. Кој му речит: "Море, тетрапак еден!" Молим те, дечко, не тук треси глупости. Детено му е, тата мата е за математика. Математика му е омилен предмет. Е па и на зависник од хероин омилена лекција по математика му е Венов дијаграм. Ама тоа не е баш толку позитивно. Зато пази, ако се интересира детево за математика премногу, може еден по еден да е седум години на клиника.